Многу е различно кога некој се куцка од забава до моментот кога личноста секој ден е во казино или обложувалница, посочува социологот Илија Ацевски, откако граѓани протестираа како низ насилбите почнува да се зголемува бројот на обложувалници и казина. За него е опасна појавата што во градот на секој чекор темните стакла украсени со привлечни светлечки реклами и излепените постери по стаклата со омилените фудбалери се примамливи токму за младите луѓе. Спортските обложувалници и казина се служена појава во Македонија, место каде се вртат огромни суми на пари, до 200 милиони евра годишно, и начин како и државата да присмета добар приход од земениот данок, но и место каде се вработуваат луѓе, велат социолозите. Времето кога се влегува во игра и да се стане зависен е се пократок, особено ке по младите. Е, тоа се понатаму се одразува и во однос на овај на нивните ангажмани, обврски, како да речем, како ученици кои бегаат од часови, нема настава и така натака, и тоа се одразува врз нивниот успех во школувањето. Во ваква состојба многу е важна комуникацијата родител-дете и образовниот систем. Иако за жал, многу семејства одат и се куцкаат заедно, вели социологот. По долго време поминато во шарениот свет во куцкарниците и казината се раѓа патологија. Поновите гледам некои од овие истражувања укажуваат на тоа дека веќе станува болесна зависност. Таа се лечи со меѓу другото и со медикаменти, со ова психијатриски и методи така натака, не. Знаете случај има во Македонија така? Има. Има да. Има и како што имам некои информации се жалат доста родители дека не го препознаваат однесувањето на своите деца. И граѓаните реагираа дека спортските обложувалници и казина се до училиштата во близина и на детските игралишта. Не знам, не се занимавам со тоа и не можам да ви кажам. Казината треба да видат, како што предложија, како што слушам, на хотелите, покрај границите, надвор од градовите, кај што нема училишта, со кладоници, сакам да кажам. Иначе ова сега, не знам што да кажам. Либералната партија бара од владата обложувалниците и казината да се надвор од населените места. И министерот за финансии Тевдовски најави дека ќе направат анализа по протестите на граѓаните за надвор на казината и обложувалниците од населените места. Во соседна Албанија, од 1 јануари се забранува просториите на игри на среќа да бидат во населени места. Според информации од албанските медиуми, газдите по носењето на овој закон во моментов како плодна почва за нивниот бизнис ја гледаат Западна Македонија и Косово.